Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на канал 8. Лоша година беше 2017 за лозарите. Измрзна лозовите насади и дадоа слаб род. Годинава се надеваат на подобро. Со благослов за богат род, со песни, вино и ракија, во Кочани беше одбележен празникот Свети Трифун. Се закрои лозијето за берикет. Символично поливање на лозијата со вино и ракија за богат род и молба за заштита од град и суша. Лозарите и годинава го направија адетот. Го закроија лозијето во чест на христијанскиот празник Свети Трифун, кој според верувањето е заштитник на лозовите насади и земиштето што се обработува. Свештеникот читаше молитви за богат род и заштита од штетници. Ве преколнувам вас, разновидни зверови, стрви гасеници, коноштипи, полски глувци, кртици, разни инсекти, муви, мушички, лоши оси, разни влекачи, штетни птици и се што прави штета по лозијата, градините и нивите во името на безпочетниот Отец, единородниот Син и се светиот и животворен Дух, не пристапувајте ниту на лозијата, ниту на нивите, ниту на градините на чедата Божи од ова место и околината, туку отидете во диви гори, пусти и безводни места, каде што Господ рекол да живеете. Лозарите рекоа дека 2017 година поминала со слаб рот на грозјето, бидејќи имаше големи мразеви и ниските температури, ги измрзнаа лозовите насади. Сепак во 2018 очекуваат да нема големи штети на лозовите насади и да има богат рот. 2017 малку слабо беше, сега оваа година очекуваме веќе ќе биде подобро. Слабо беше од временските ситуации, не измрзна лозијето и за тоа. А сега па ќе видиме, времето ќе каже. Ние не може да кажеме дали ќе биде или не. Па исто кај сите беше. Кај ние па нешто набравме, а други кои има што воопшто не собрали. Ти треба ѓубре, треба на време да се работи. Попо дека чита, ама треба и мотик да игра на лозијето. Ние го славиме Свети Трифун, ден на лозарите. Тука сме собрани кај секоја година, значи луѓе кои имаат лозови насади, наши комши, пријатели, роднини и делота, екипата, бизнис кои не почитуваат, доваѓаат секоја година и прославуваме. Значи оваа година можеме да кажеме што е за нас беше малку послаба, меѓутоа тоа е како резултат на лошите временски услови, ниските температури, паѓањето на слана, меѓутоа што беше до нас да изработиме, а колку ќе искараме тоа е наше. Сега оваа година се надеваме дека временските услови ќе не бидат повеќе наклонети, ние да го изработиме навремено, да наѓубриме, да окроиме и ќе очекуваме поголем род. На закриувањето на лозијата присуствуваа голем број верници и гости, лозари и овоштари од Кочани, а свештеникот го благослови и пресече славскиот колач. По традиционалното закриување присутните се почестија со богата трпеза и на здравија со чашка ракија и вино. Годинава очекуваат подобар и побогат род од лани. Традиционалниот собир за закриување продолжи со песна до доцните попладневни часови. Речи си 4 децении Виница гради култ кон негувањето и одржувањето на традицијата на празникот Свети Трифун. И тука се закрои лозијето за берикет и богат род. Виница и виновите лози кои се втемелени во историјата и традицијата на овој крај се претворија во своевиден култ со посебни обичаи во одбележувањето на денешниот празник Свети Трифун. Празник кој што за виничките лозаро-овоштари е голем ден. Од двете страни на градот, со Божи благослов, се врши примопредавање на кумството помеѓу стариот и новиот кум и со кршење погача и залевање со вино се изврши символичното закројување на лозијата. Најпрво сакам да сите граѓани на Општина Виница и цела Македонија да го посакам убаво да се го прослават овој денешен празник. Голем ден за сите нас, значи Свети Трифун. Како што можете да забележите, денес и ние сме тука, го прославуваме со роднини, пријатели, сите заеднички, со вино, ракија, како што е традицијата, и мислам дека секаде се прославува на овој начин овој ден. Годината, за жал, беше малку така, по-сиромошна, затоа се надеваме дека сега ќе има повеќе берикет, повеќе грозије, вино, ракија. Оваа година ќе видиме ке тони да го закроиме лозијето со
Желби да биде породно, за разлика од лани, да има поголем род, за да можеме ние како Лозарово Штари да направиме повеќе вино и ракија и да се собираме многу пати да го прославуваме овој празник, што денес го празнуваат многу луѓе низ нашата татковина. Сакам да ви го честитам на сите празникот, Свети Трипун, на нашите граѓани и на граѓаните на Република Македонија кои што го прославуваат овој празник. Од порано уште нашите дедовци, татковци, значи настојувале тука да произведуваат квалитетно вино, квалитетно гројзе. Затоа ние се потрудивме да го наследиме тоа. Ланската година не ни беше наклонета, барем за лозито. Климатските услови вамо кај што е ова подрачје, ова поднебие, се изваредни. Значи, подобри услови во Виничко, Кршната и овој дел тук. Така да, навистина ги повикувам младите повеќе да земат замав, за да произведуваат овие ридија, да ги заседат, за да имаме, на што нешто да се пофалиме утре. Ние како општина Виница да имаме навистина да имаме производство. Навистина Виница обстојувала и произведувала вино. Во Виница лозијата годинава се распространети на површина од 330 хектари, на кои се застапени различни сорти од Вранец, Кабернет Совиньон, Мерлот, Пловдина, Смедеревка, Шардоне, Ризлинг. А минатата недела во пресрет на Свети Трифун на Лозаро-Овоштарската вечер во Виница се изврши дегустација и избор на најквалитетните вина и ракии за 2017 година. Министерот без ресор Зоран Шапури ќе во работна посета на Виница. Оствари средба со собствениците на МАК Прогрес и со градоначалникот Ивица Димитров. Најави субвенционирање на извозно ориентираните компании кои со завршната сметка ќе прикажат раст од претходната година. Извозно ориентираните компании кои со завршната сметка ќе прикажат раст од претходната година ќе бидат субвенционирани од државата, најави министерот без ресор Зоран Шапурик, кој оствари работна средба со менеджментот на компанијата МАК Прогрес. Целта на владата е постојано да комуницира со бизнис секторот, да се дискутира за нивните понатамошни идеи и развојни планови, како и за проблематиката на побрзо решавање на барањата на бизнис секторот, за новите мерки на владата за домашните инвеститори. Но како мала земја, мора да се има и домашно производство, рече Шапурик. Новите мерки содржат повеќе сегменти. Еден од сегментите е да, по завршна сметка, оваа компанија веќе има инвестиции во изминатата година, оние компании кои што имаат раст, да добијат дел од инвестираната опрема по завршната сметка и по усвоение на законската регулатива, во хали, но исто така и во нови вработувања, и тоа секоја година наредна по поднесување на завршна сметка. Значи, за оние инвестиции кои се веќе пред најава во 2017, а особено очекуваме 2018 да бидат едно силно охрабрување и кураж за домашни инвестиции, да можат во овој дел, но се разбира и во други мерки, во нови вработувања, особено во подобро платени работни места. Потоа, бидејќи сме ние земја, како што реков, мора да извезуваме подршка, уште поголема подршка на државата, зборувам, за учество на сајмови, но поддршка за добивање на разни сертификати за кои се потребни за извоз, дел се разбира од трошоците. Проширување на капацитетите, промоција на нов бренд и нови вработувања, најави собственикот на МАК Прогрес Глигор Цветанов. Осада на министерот бевме запознаени со новите регулативи, односно со заложбите на владата за помош на извозно ориентираните компании, за што сме благодарни и ако има услови би аплицирале за такви мерки. Тековно разговаравме и со градоначалникот на општина Виница за нашите планови за ширење, за изградба на нова фабрика, за нови вработувања и едноставно да посетиме фабриката, да го запознаеме и министерот и градоначалникот со нашите планови. Она што беше спомнато на средбата беше и тоа дека очекуваме новите економски аташеа кои владата планира да ги
вработи, би сакале да им бидеме нивни домакини, да се запознаат со капацитетите на МАК Прогрес, како бе после нивниот ангажман би биле наши амбасадори, економски амбасадори во странските земји. Обштината ќе ги подржи домашните компании и ќе помогне во кратењето на бирократските процедури, рече градоначалникот на Виница Ивица Димитров. Разговаравме за тир зоните, разговаравме и за зоните кои што ги нуди нашата општина. Се надевам дека подобрата соработка со владата на Република Македонија ќе даде допринос за поголем број на инвестиции во нашата општина. Една таква инвестиција е најавена од страна на фабриката МАК Прогрес, а надеваме дека бирократските процедури ќе ги поедноставиме и ние и законите кои што ги има во Република Македонија и во воеднина, овие работи ќе можеме многу побрзо и пократко да ги решаваме. Министерот Шапурик најави посета и на други компании во Виница и регионот со цел одблиску да ги чуе проблемите со кои се соочуваат и мерките кои актуелната влада треба да ги преземе за нивна подршка. Нов председател на Обштинската организација на СДСМ од Кочани е Дарко Радески. Тој веќе го добил решението за новата функција. Наскоро се очекува да се одржи состанок на партискиот огранок, на кој ќе бидат избрани членовите на другите управни работни тела. Дарко Радески е новиот председател на Обштинската организација на СДСМ во Кочани. По професија е правник, а работи во собствената адвокатска канцеларија. Во партијата е активен подолг период, при што беше член на извршниот одбор, а на предходните избори ја извршуваше и функцијата шеф на изборниот штаб на партијата во Кочани. Во телефонскиот разговор за Канал 8, Радески кратко потврди дека веќе го добил решението од партиската централа во Скопје, со што и официјално му тече мандатот на председателското столче во партијата на власт. За сега нема други промени во раководните функции на Обштинскиот огранок на СДСМ, но се очекува наскоро да се одржи работен состанок на кој ќе се изберат нови членови на партиските тела. Затогаш Радески најави дека официјално ќе ги соопшти и своите планови за работењето на Обштинската организација, како и за спроведувањето на целите на партијата зацртани во незината програма. Радески доаѓа на местото на досегашниот председател Сашко Костов, кој на функцијата беше назначен во август 2013 година, а во меѓувреме стана пратеник во Македонското собрание. Комуналното предпријатие Водовод планира да потроши околу 400.000 денари за шинтерски услуги. Во моментот тече рокот за тендерската постапка за пријавување на заинтересираните фирми, што ќе ги извршуваат акциите за заловување на бездомните кучиња. Комуналното предпријатие Водовод и годинава ја презема обврската за изнаоѓање со одветен начин со кој ќе се намали проблемот со бездомните кучиња, што слободно шетаат по градските улици. За таа цел објави јавен повик за избор на фирма која ќе ги извршува соодветните шинтерски услуги. Со тендерската постапка планирано е за намената да се потрошат близу 400.000 денари, колку што би му се исплатиле на операторот што ќе обезбеди услугата. Оваа сума е за околу 20% повисока во однос на предходните години, со што се очекува да се опфатат поголем број животни. Рокот до кој заинтересираните ќе можат да се пријават е 23 февруари, а со оглед на малиот број фирми кои ги исполнуваат условите, непознато е дали постапката ќе биде успешна. Токму ниската сума што Општина Кочани ја нудеше пред неколку години се сметаше како една од причините поради која немаше ниту една поднесена пријава, иако постапката се повторуваше. Со задачите во техничката спецификација што е нагласена во сегашната тендерска постапка, потребно е фирмата што ќе биде избрана како давател на шинтерските услуги да изврши фаќање на кучињата, да ги вакцинира и стерилизира машките и женските единки, да обезбеди активност за вдомување или чување на животните, а доколку е потребна, можна е и еутаназија. Исто така, вклучена е и обврската за микрочипување и времено маркирање, а по третирањето дел од кучињата да бидат вратени на местото на заловување. Со законските одредби, доколку локалните самоуправи во Македонија не преземат мерки за решавање на проблемот со бездомните кучиња, ќе бидат казнети. За сега не може да се осигурно да се каже колкав е бројот на кучињата што скитаат по улиците на Кочани, но со акциите за нивно заловување, вакцинирање и стерилизирање, барем до некаде може да се намали опасноста од напади врз луѓето, како и од нивно неконтролирано размножување.
По повод празниците православниот Свети Трифун и католичкиот Свети Валентин, литературниот клуб Копнеш организираше литературна средба на роднокрајни и познати автори во библиотеката Искра во Кочани. Издаден е и билтен во кој се сместени литературните творби на членовите на клубот. Литературно читање по повод празниците Свети Трифун и Свети Валентин организираат членовите на литературниот клуб Копнеш во библиотеката Искра во Кочани. Се читаше љубовна поезија и поезија за закројување и берикет на лозјата. Подготвен е и билтен во кој се сместени литературните творби на членовите на клубот. Читањето поезија беше пропратено и со музички перформанс. Го одбележуваме традиционално, значи ги одбележуваме и ги прославуваме овие два празника, Свети Трифун и Свети Валентин. Свети Трифун кој бил заштитник на виновата лоза, а Валентин кој бил заштитник и би рекол светец на љубовта. А како што знаеме, некако виното и љубовта од секогаш иделе на едно исто место, би рекол, па така еве и ние сме овде денес сите собрани на исто место и преку поезијата и музиката да ги одбележиме и да ги прославиме празниците. Ние членовите на литературниот клуб Копнеш изработивме билтен со наша поезија по повод денешните два празника и на оваа средба денес, на оваа свеченост ќе ги промовираме, односно ќе ги прочитаме нашите творби, застапени во билтенот. Литературниот клуб Копнеш традиционално секоја година ги чествува двата празника и организира литературни читања и други активности со познати автори. Инаку, секојдневно се зголемува бројката на нови членови на Кочанскиот литературен клуб, кој е многу активен на културно поле. Следува информацијата од спортот. Се одигра надпреварите од 11-тото коло во третата кошаркарска лига, во кое баскет Дино забележа победа на гостувањето во Скопје против тимот на Спарта. Двете екипи во младинските М14 и М12 лиги паузираа поради големиот број за останати средби на нивните противници. Почитувани, со временската прогноза ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.